netko je kako nas pogodilo. Na diljada artefakti se izloženi v obnovinata muzejska postavka pod naslov Strumice i Strumičko niz istorijata, što deneska beše oficijalno otvorena vo Strumičkiот завод и музеј. Првиот човек на оваа културна институција порача дека музеите ќе останат важни средства за културна размена, збогатување и развој на културата, взаемно разбирање и соработка и мир меѓу народите. На увид на јавноста се ставени најрепрезентативните и најексклузивните предмети од локалитетите, објектите, настаните со кои располага нов завод и музеј Струмица. Се надеваме дека ќе ја препознаете возбудата со која истражувачот за прв пат го допрел предметот, љубовта и предаденоста со која се приоѓа кон секој одделен експонат. И истата кон публиката да разбуди гордост за тоа кои сме, што имаме, кон што се стремиме. Директорката на Управата за заштита на културното наследство Елеонора Петрова посочи дека е вистински куриозитет и на постојана музејска поставка да биде два пати отворена во една генерација на работењето. Целокупната енергија, целокупното знаење, целокупните можности да се презентира нешто значајно пред пошироката јавност во лудите преку таа поставка која што тука е дадена. Меѓутоа, оно што е уште поважно е тоа што на тој начин се сплотувате. Министерот Алагјузовски посочи дека ова е афирмација на македонската музеологија за тоа што станува збор за репрезентативна поставка креирана во современ контекст. Преку мултимедијалниот пристап, историјата и уметноста на овој регион, од неолитот до денес, на атрактивен начин ќе бидат достапни до пошироката домашна, но и меѓународна јавност и посетителите. Оваа поставка, со многу оригинални приказни од сите историски периоди на овој крај, е уште една потврда за правилните политики на Министерството за култура, во кои заштитата на културното наследство е врвен приоритет. Отворањето на поставката беше дел од одбележувањето на 18. мај, Меѓународниот ден на музеите.